нивното гостување во Импродукција, Дакапо Бенд ни открија дека се во преговори за турнеја надвор од земјава. Тие се надеваат дека конечно ќе се оствари нивната желба за патување во подалечните земји. Далеку во тугина, животот ми тече, а за земја родена, срце во ме пече. Туги дивни ветрови, душава ја гинат, пусти да се години, в тугина шо минат. Младата и талентирана пејачка Мими Јовановска со доста импресии од настапите во Шведска. Таа за дочекот на Нова година имаше можност да се представи пред тамошните Македонци. Како си помина? За празници бев во Шведска, имав три настапи таму. Каде настапуваше? Па настапував таму во локали? Локали, да. Освен тоа што имав работа, имав време за шетање. Така, каде прошета? Па бев во Данска, бев. Кое место ти остави најголем впечаток? Копенхаген во Данска. Со оглед на тоа што на забавите имало голем број Македонци, Мими вели дека се чувствувала како да е дома во Македонија. За разлика од неа, момците од Дакапо Бенд досега не настапиле надвор од земјава, но веќе имаат неколку преговори за кои се надеваат дека ќе се остварат во скоро време. Баш би сакале, во еден период би сакале да настапуваме надвор од Македонија. Има некои преговори, се надеваме дека и ќе се договориме и ќе одбележиме некој наш настап надвор од државата. Се стремиме кон тоа. Покрај најавите за турнеи надвор од земјава, Дакапо Бенд имаат голем број настапи на семејни веселби. Тие велат дека агендата со ангажмани полека се исполнува, а радува фактот што нивните настапи се прошируваат насекаде низ земјава. Родена, срце во ме пече.